Денес на виделина излезе уште еднаш насилното владеење на ВМРО-ДПМНЕ и оваа власт. Првиот чекор го направи Собранието на Република Македонија со насилното верифицирање на мандатите на избраните кандидати за пратеници од опозицијата и покрај нашата јасно изразена волја, заверена преку изјава на нотар, дека вакви мандати на вакви нефер и недемократски избори ние не прифаќаме. Вториот чекор го направи денес Советот на општина Битола, односно владеачкото мнозинство, кое што не прифати одлагање на оваа седница за 4 дена, кога се очекува и конечната одлука на Управниот суд во врска со нашите поднесени тужби против Собранието на Република Македонија за насилно верификуваните мандати и барање на ставање на времена мерка за правните последици кои што произлегуваат од таквата верификација. Очигледно е дека власта на ВМРО-ДПМНЕ сѐ ќе направи, само насилно да не направи нас, опозиционерите, пратеници во овој парламент, иако ние тоа не го прифаќаме. Очекуваме Управниот суд да согласно позитивните законски прописи донеси правилно и правична одлука и да овие одлуки досегашни и на Советот на општина Битола и на Собранието на Република Македонија ги стави во мирување.